FIBA лиценцата ми значи успех и знам дека моите родители би се горделе со мене. Добив прва лига мажи да судам и сега се викам, многу голема трема имам. Не знам зашто, знам дека знам да судам, ги знам сите правила. Сепак тремата е присутна. И искочивме на терен, јас го носав саатот, пулсот ми беше 130. 130 од ништо, не сум се ни загрејала ни ништо. И му кажувам на колегата, те молам, викам, види. Ми вика, уживај, не се секирај. Значи, нормално е да имаш трема. Ако немаш трема, нешто е проблем со тебе. Морам да кажам дека е многу различно од Шведска и тука во Балканот. Таму нема врска дали си женско или машко. Битно е да бидеш добар во тоа што го работиш. За разлика од тука, се појавуваш како жена и не ти веруваат. Што и да правиш, не ти веруваат. Колку и да си добар, колку и да имаш ист критериум со колегите. Ме интересува кога двете екипи се добри, брзи, динамични, знаат што прават. И многу е лесно тогаш да процениш дали е грешно или не е грешно. Прво сакам да судам меѓународните надпревари, да се покажам и после тоа ќе ми биде цел да судам на некое светско првенство, па после понатака олимписки игри.